Оптимизмот дека Македонија ќе започне преговори со Европската Унија, опаднек евроамбасадорот Самуел Жбогар, уште еден аргумент за разочаронски луѓето по сите жртви кои беа направени, како промената на името на земјата и прифаќањето на менување на македонската историја по бугарски вкус. Мислам дека е многу рано да се говори за тоа. Како што кажав предходно, треба да ја оставам високата политика на представниците на земјите и на дискусиите во Брисел. Ние како делегација и јас како амбасадор на Европската Унија би требало да се фокусираме што јас, што ние може да сториме како делегација тука во државата. Луѓето треба да почнат да се чувствуваат европски во нивната држава, без разлика дали ќе отвориме или нема да отвориме преговори. Токму датумот за старт на преговори беше најчесто користен кога владата сакаше се фали со нешто. Заев дури си го користеше и во предизборната кампања за претседателските избори. Премиерот на митинг во Шуто Оризари најави почеток на преговори со Европската Унија. Пред неколку часа се вратив од Берлин. Бев на средба со Меркел, со Макрон, со лидерите од Западен Балкан, премиерите на Хрватска, на Словенија, Фредерика Могерини. Нашата заедничка земја конечно отвара поглавја, почнува да преговара. Тоа значат фондови, тоа значат пари за нашиот народ, тоа значи перспектива, тоа значи систем, тоа значи истина, почувани мои сограѓани. Инаку за Заев и неговите колеги од владата, датумот за старт на преговори првично беше сигурен во јуни годинава, а подоцна и во октомври. За таа цел беше променето и името на земјата, против волјата на граѓаните, но ветените преговори ги нема никаде.